Знам дека излезам, дека не знам колку е автентичен тој документ. Не знам. Значи, нити сум имал удел во таква работа, нити ми паѓа на памет да го работам тоа. Оно што го знам јас во делот на анкетите. И тоа се анкети кои главната опозиционна партија нема многу мерак да ги кажува во јавноста, е дека анкетите сосем обратни од на позиција, ситуација и бројки кои тие ги соопштуваат на македонската јавност. Значи, нивната позиција и како партија за парламентарните избори, но и позицијата на нивниот кандидат за председател воопшто не е сјајна. И веројатно на тоа се должат овие некои неверојатни конструкции кои ја мислам дека рационален човек при здрава свест не би можел да ги направи и да сака. Значи, израелскиот тој експерт што го спомнуваат, јас сум го видел еднаш во животот како дел од многуте фирми, PR експерти кои работат во таа област, кои ги нудат своите услуги. Беше замина со кого имал договори претходно, не знам. Со кого ќе имал денес натаму, не знам. Меѓутоа со мене нема никаков договор. Кажав јасно и гласно. За сето време на мојот мандат, пари од буџетот на председателот нема да бидат дадени за анкети, за пропаганда, за платење било какви PR експерти. Така што со тој човек никогаш не сум потпишал, ниту имам намера да потпишам било каков документ, ниту да му давам пари на црно. Просто ја тоа не го правам. Меѓутоа не сум сигурен дека главната опозиционна партија, особено на изборите 2020, не го правеше тоа, баш со истиот човек.